Започна уписот на ученици во прво одделение во основното општинско училиште Ванчо Праке. Од вчера започнаа да се запишуваат првачињата кои педагогот на училиштето преку покана заедно со еден од родителите ги покани родените 2007 година. Првачињата со нетрпение го очекуваат првиот училишен час од својата прва учебна година. Дечињата за прв пат се запознаа со училишните клупи, со наставниците кои ќе ги водат во училишниот процес, а за прв пат се запознаа и со работата на компјутерот, кој што од септември ќе го добие секој дете. Ништо. Само едно дете. Кој одделение ќе бидеш? Прво. Дали сакаш да бидеш в училиште да одиш? Да. Да. Прво. Кој одделение ќе бидеш сега? Прво. Дали едва чекаш да дојде септември за да тргнеш на училиште? Да. Да. Што најмногу сакаш да учиш? Се. Пишуваш да читаш. Како се викаш ти зацам? Матеј. Матеј, ти кој одделение ќе бидеш? Прво. Првачче. Дали едва чекаш да бидеш првачче? Да. Да. Што најмногу сакаш да учиш? Се. Се. Што затоа ќе учите во училиште? Бројки. Бројки. Букви. Како се викаш ти? Тамара. Тамара. Дали сакаш да бидеш ти првачче? Да. Браво. Знаеш ли некоја песничка? Да, а тука во училиште ќе научите уште повеќе, така? Да, се викаш за тоа? Јана. Јана. Ти, кој одделение ќе бидеш сега? Прв. Првач, дали имаш братче или сестриче поголемо? Да. Да, и те учат како е во училиште, ти кажува? Шо? Дали ти кажуваат како е во училиште? Да. Убаво? Да. Така, што најмногу сакаш да учиш? Букви. Букви. Запишувањето на првачињата ќе продолжи во наредните денови, а родителите треба да понесат документ за идентификација, копија од извод од матичната книга на родените за детето и потврди за примени задолжителни вакцини и извршен систематски преглед на устната празнина од школски стоматолог. Во основното општинско училиште Ванчо Праке според матичната евиденција по реонизација треба да се запишаат 74 првачиња. Околу 70 и бројката на првачиња што треба да се запишат и во основното општинско училиште Свети Климент Охридски. Таму уписот ќе започне од наредната недела. Од Министерството за образование велат дека и годинава ќе се почитува реонизацијата, секое дете да учи во реонот во кој што живее и во училиштето во кое што според реонот припаѓа.